акција. Смеа! Тинтири, минтири, тинтири, минтири, тинтири, минтири шоу! Добро беше. Учителот вика дека не се вика вика, дека вика се вика вели. Тинтири, минтири, тинтири, минтири, тинтири, минтири шоу! Поддржано од Jumping Clay Македонија. Тинтири, минтири шоу! Е, дечки, знаете дека сега ќе одам на гости кај братучетка ми за Велигден? Супер. Но прво морам да одам до тоалет. Ќе ми ја почувате ташничката? Да, да, нормално. Еј, ама убаво. И да, може да ја видам? Веле? Дајте да ја видам, многу е убава. Нели прекрасна? Да. Како ми стои? Прекрасно. Многу си убава. Благодарам. Видете, видете. Многу убаво ми стои. Ле, колку убаво е. Уф, ми падна. Чекај да видам што има внатре. О! Јајца. Велигденски јајца? Да. Леле, сигурно требало кај братучетка и да ги носи. Леле, ова е целото искршено. Добро, другите да видиме. Леле, и ова е. Добро, не е толку. Ама ќе видиш што не е. Леле, видете го, ова се распаѓа. Земи. Леле, ова е сол и пепа. Земи. Е, сега сме готови, Матеја ќе не утепа, значи. Не иде. Леле, брзо кажете некоја идеја што да правиме, како да ја спасиме ситуацијава, се распаѓаат. Вини, вини. Леле, братучетки кога ќе ги види јајцава ќе се расплаче. Ми текна, ќе ги залепиме. Како тоа ќе ги залепиме? Епа со супер лепак. Еве, тука има лепаци. Дај ги јајцава. Јој. Што е ова? Дај, јас ќе лепам со него. Земи. Чекај тука. Јас со него ќе лепам. И ова ми преостанува мене. Секој по едно јајце. Ќе го земам. Уф, леле. Вие, дечки, го залепивте? Јас не. Се плашам да не може. Па не е лошо. Еј, еве иде Матеја, ајде да ги вратиме. Брзо, брзо. Чекај, ова има лепак. Е, дечки, се вратив. Е, одлично што се врати, супер, супер. Е, треба да одам, но пред да одам, сакам да ви ги покажам јајцата. Многу се убави. Не, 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 не ги покажувај. Не, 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 нема потреба. Сме виделе ние 100 јајца. Не, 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 не ни покажувај. Ама зошто? Ама, Матеја, побрзо, ќе задоцнеш. Ама братучетка ти ќе биде тажна, ајде, брзо, брзо. Треба да одам, но сепак ќе ви ги покажам. Е, што да задоцнам 2 минути? Е, што е работава, ама не се отвара? Изгледа лепакот истекол. Каков лепак? Никаков, никаков, не, не. Не знаем. Ништо. Е, па, става малку лепак, ама наш маце. Ама каков лепак? Не се скршија јајцата. Што? Не се скршија јајцата? Ама ги залепивме, не се секирај. Ама како може да се залепат јајца? Силикон. Со лепак? И овој лепак го користевме. Како сте го користеле овој лепак? И за јајца и за ташна? Значи катастрофа, какви другарки сте вие? Ние не ја лепивме ташната, само јајцата. Ташната случајно се залепила. Па и Великден не е само за јајца. Среќен Великден! Тинтири Минтири Шоу! Човекот подобро памти кога е во природа. Во природа? Па во природа е најубаво. Две третини од својот живот мачките го поминуваат спиејќи. Ах, што убаво, сакам и јас така. Највисокото дрво на целиот свет е крајбрежната секвоја. Оу, да, тие растат до 100 метра височина. Дали сте знаеле дека лутите мастики ги мијат повеќе забите отколку пастата? Но сепак, треба да се мијат забите, немој да не ги миете. Една овца од Австралија на едно шишање дала 40 килограми волна. Значи, таман да се направи една јамболија. Тинтири Минтири Шоу! Ученици, како што се договоривме, денеска требаше да носите варени необоени јајца, да ги боиме на часот по ликовно. Дали носите? Да, наставничке. Епа, ајде. Значи, јајцата треба да бидат сварени, носите фломастери? Да. Супер, почнете со боење, имате 20 минути. Еве, готова сум јас. Супер, еве го и моето. Еве го и моето. Е, баш ти убаво, супер, леле, колку ти е добро. Вау. Ајде да се кршиме. Ајде, може со мене. Добро, ајде. Ми се скрши. Супер. Победив, победив. А како да не, и моето е цело? Добро, де, ајде да видиме. Се кршиме? Ајде. Еј, не се скрши. Чекај, јас тебе. Ова е живо! Мама заборава да ги свари. А моето варено е? О, не е варено! Тинтири Минтири Шоу! Овој месец кралицата од Велика Британија полнеше 93 години. Таа е 66 години кралица. Пу. Пу, тоа е многу години. Најголемото јајце во светот тежело 2,6 килограми. 2,6 килограми? Тоа мора да е јајце од ној. Дали сте знаеле дека бебињата на афричкиот слон тежат 100 килограми кога ќе се родат? Бебе што тежи 100 килограми. Тоа е многу огромно бебе. Ако гледате многу телевизија, ќе имате лошо помнење. Ама мора да гледате Тинтири Минтири Шоу. Тинтири Минтири Шоу! Здраво, Сара. Здраво. Што правиш? Ништо, еве. Јас те поканувам на мојот роден ден. И јас те поканувам на мојот роден ден. Па и мојот роден ден е во сабота од 1 часот. Во исто време ни се, на различно место. Леле, и сега што ќе правиме? Еј, еве го Лео. Лео, сакам да те поканам на мојот роден ден. Фала. И јас сакам да те поканам на мојот роден ден. Важи, ќе дојдам. Еј, во исто време, но на различно место. Е, да, заради тоа ќе дојдеш кај мене. Не, не, кај мене. Ама јас сум ти подобра другарка. Нашите мајки се најдобри другарки, затоа ќе дојдеш кај мене. Ама јас ти помагам за домашното и ние се знаеме од мали деца, заради тоа ќе дојдеш кај мене. Е, кај мене ќе дојдеш. Е, кај мене ќе дојдеш. Стоп, значи, престанете да се карајте. Дајте ми 15 минути, па ќе ви кажам кај кој ќе дојдам. Е, па добро, ќе дојдеме за 15 минути. Чао. Што да правам? И USB. Вау! Ова е USB за клонирање. Добив две јаболки, не се верува. Не ми се верува. Се клонирав. Како се викаш ти? Лео. Јас се викам Лео. Кога си роден? На 25 октомври. И јас. Еј, имам идеја. Сакаш да одиш на роден ден? Да. Добро. Ти ќе одиш кај Луси, а јас ќе одам кај Сара. Еве ти го јаболко. Ајде. Чао. Тинтери Минтери Шоу. Подобро ќе запаметите нешто ако го кажете гласно. Ме разбравте? Те разбравме! Дури 15% од луѓето одат во сон. Како тоа одат во сон? Кога сонуваат, во сонот одат или одат надвор од сон? Ако вежбате гимнастика, повеќе ќе памтите. Ако вежбам гимнастика во природа, сѐ ќе памтам на светот. Само 5 минути после откако ќе се разбудите, ги заборавате пола од соновите. Тоа е точно. Јас ништо не памтам од моите соништа. Најбрзиот гепард е Сара. Таа истрчала 100 метри за 5,9 секунди. Уау! Уау! Сара е многу брза. Тинтери Минтери Шоу. Ау, дечки, многу ме боли забот. Ау, боли. Еве ти чај, може малку ќе ти помине. Благодарам, Ева. Не поминува. Ау, многу боли. Дај чај, малку потивко читам. Ау. Еве, пробај со вода, може ќе ти помине. Фала. Не поминува. Ау, боли. А си била на стоматолог? А, не, ја никогаш не одам на стоматолог. Ау. Еј, да ти донесам мапце. Не, ја не пијам мапчиња. Ау. Ама, дечки, многу ме боли. Не можам повеќе да издржам. Ау. Софи, имам идеја. Ај направи вака. Еве. Ау! Абе, што правиш? Зашто ме удраш? Те боли раката? Е, да. Е, па гледаш, не те боли забот. Аху, многу ме боли раката. Пече, боли. Ау, ау. Ау, многу ме боли. Тинтери Минтери Шоу. Таа една глумица што се вика Шарлиз Терон за филмот Атомска русокоса морала да вежба тепање. И вежбала, вежбала и искршиле два заба. Два заба искршиле? Ајде, што ќе прави без два заба? Аурофобија е страв од злато. Е, кој не сака злато? Дали сте знаеле дека Плутон, кучето на Мики Маус, е крстено според планетата, а не обратно? Навистина? Не сум го знаел ова. Ти благодарам што ми кажа. 24-каратно злато се топи на 1063 целзиусови степени. Ако имам такво злато, па нема да имам потреба да го топам. Тинтери Минтери Шоу. Здраво. Направи малку нешто. Еј, дечки, јас знам зошто за Велигден се употребуваат јајцата. Вие знаете? Јас знам. Ајде, кажи. Бидејќи јајцето е символ на вечниот живот. Е, што има врска јајце од кокошка со вечен живот? Е, па така, од јајцето се раѓа пиле, а пилето после настанува кокошка. И така, тоа ти е вечен живот. Кругот се врти. Кокошката пак ќе снесе јајце, од јајцето пак ќе се испили пиле и така. Дечки, сакате да се кршиме со јајцево? Ајде, може. Ајде, бистро. Еј, девојчиња, кај сте бе? Што е тука со јајцево? Ја немам ни едно, а вие тука се натпреварувате. Добро ден. Што, ако ја немам ни едно, тоа значи дека јас сум поневреден од вас? Не. Добро, ако сакаш, земи. Океј. Ова е мое. Ова е мое. Е, па земи од кај мене. Ова е мое. Од кај мене земи. Ова е убаво. И ајде од кај мене земи. Може. Што сега? Јас сега имам повеќе јајца од вас. О, не! Сите се скршија! Тинтери Минтери Шоу! Каде ова Вања што направи? Колку ти е часот? Па 600 денари го купи. Здраво, дечки. Здраво. Здраво. Дали ќе може да ги чуваш бомбоните? Да. Ајде сега ќе се спремаме за квиз. А за што се бомбоните што ги држам? За победа, нормално. Да, за да ни се исплати учењето. Кој ќе каже точно ќе добие бомбонче, кој не, нема да добие. Ајде. Ангелина, колку долго китот може да остане под вода? Околу половина час. О, извини, не е точно. Готово, сега идеме на Дарија. Кај Дарија. Делфинот дише благодарение на Белите дропки. Извини, не е точно. За жал. Анастасија, колку литри вода може да собере сурлата на еден слон? 6 литри. Извини, ни тебе не ти е точно. Ова сега за мене, затоа што сум добра водителка. Ајде да провериме дали ни е точно. Се ни било точно нас, а еве ја за слонот. А ете ја за китот. Ете и за делфинот. За тоа и се сложи. Сакала бомбони. Тинтери Минтери Шоу! Дали сте знаеле дека Израел е многу мала држава? За да ја претрчате од запад кон исток ви требаат 2 часа, а за да ја претрчате од север кон југ ви требаат 9 дена. Ако некогаш одам во Израел, ќе трчам малце. Скоро половина од златото ископано на земјата е пронајдено на едно место во Јужна Африка. Па може да се каже дека Јужна Африка е златна земја. Милиони животи на планетата Земја би се спасиле годишно ако луѓето правилно си ги мијат рацете. Затоа, деца, мијте си ги рацете секогаш. Ако сакате да знаете каков е вашиот партнер, дајте му компјутер со спор интернет за да го видите каков е вистински. А, да видиме дали ќе се нервира, пошто не може да му се отвори нешто на интернет. Тинтери Минтери Шоу! Дарија, мама е на службен пат до петок. Сакаш ли да ја изненадиме и да ги исфарбаме јајцата? Не знаеме да фарбаме јајца. Е, бе, сѐ може да се истражи на интернет. Ќе видам како треба да се прави тоа. Добро. Добро тогаш, е па, земи едно ливче да запишеме што треба, еве ќе истражам сега што ќе ни треба за фарбање. Во право си, направила многу работи за нас. Ајде, барем нешто да направиме за нејзе. Ајде. Добро, имаме ли сѐ што ни треба? Па, да видиме. Имаме тенџере? Да. Боја за јајца? Да. Декорации? Мислам дека имаме малце премногу од тоа, ама да. И исто го имам и ова. Што ќе ни е тоа? Па треба некаде да ги ставиме од кога ќе ги исфарбаме. Треба само да ги ставиме така. Хулахупки имаме? Не, немаме. Чекај, мислам дека не сме. И еве ти. А за што ни се хулахупките? Не знам, само знам дека баба ги користеше кога беше Велигден. Добро, уште нешто? Имаме чоколадни јајца. Уште нешто? Јајца. Чекај да видиме. Кај ни се главите? Вчера се изнакупивме, само јајца сме заборавиле. Тинтери Минтери Шоу! Е, благодарам, бе, девојче. Така, бе, тоа е култура, е, поговори. Опа, дечиња со билетчиња. Ајде, билетчиња, девојче. А, не сакам мене, кај другари ми се. Браво, бе, културно девојче. Ајде, другарот за нејзе. Не кај мене, кај другиот другар. А, кај другиот другар. Е, добро е, ќе си. Девојче, ти билетот твој? И кај мене, кај мене не е тука, кај другиот друг. А, исто кај други. Кој ово е другиот, значи. Добро. Ајде. Чекај малку, само извини. Е, така. У, бре, мајсторе, бе. Добро. Ајде, значи, дечко? Четири билета, така? Четири билета. Ајде. Ајде, ајде, дечко. Ги немам билетите. Молам? Ги немам билетите. Како ги немаш бе билетите, дечко? Вие мене најдовте да се шегувате со мене? Ама не. А ти знаеш ли ја од кого сум кондуктер? Ти не си бил роден ја од кого сум кондуктер. Мајка ти не била родена ја од кого сум кондуктер. Вие мене најдовте. Тие финти ја. Не ги знам, не ги знам. Па уште четворица. Срамота. Ај сам да дојдеш да речеш извинете, чичко, ова, она. Вака, така. А овие четворица. На шо личи ова? Срамота. Сите станувате. Ве молам, не. Мајсторе! Мајсторе! Кочи! Кочи, мајсторе! Молам. Ајде, станувајте. Ве молам. Ба немојте да ме молите сите. Ајде, четворица бе. Еден да беше, ајде. Четворица. Па уште што ме мислите вие мене бе? Јас од кога сум тука? Затварај, мајсторе! Терај! Срам да ти е, Марко. Посрамена во животот не сум се чувствувала. Во автобусот ми беше Марија од пето В. Знаеш колку се засрамив пред нејзе? Леле, срамотила се. Е, што да правам, сум ја изгубила. Јас во автобус веќе не влегувам. Од сега понатака пешки ќе одам во училиште и назад. Е, дечки, радосна вест! Што? Ја најдов картичката. Еј, сакате сега да се вратиме? Нема шанси. Јас во автобус више не влегувам и крај. Ни јас, ќе одиме пешки. Тинтери Минтери Шоу! Тинтери минтери, тинтери минтери, тинтери минтери, тинтери.